Македонските фудбалски репрезентативци зимава ќе менуваат средини. Енис Барди, Езџан Елиовски и Елиф Елмас ќе имаат нови клубови. Капитенот на македонската фудбалска репрезентација Енис Барди заминува Трабзонспор. Пред него опција за да остане во Турција, а да продолжи во Хатай-спор, клуб кој е претпоследен во турската Суперлига, но пред Барди е опција и за преселба во Хрватска, во тимот на Динамо Загреб, со што би можел да игра и во Лигата на шампионите. Евентуалната преселба на Барди во Динамо Загреб ќе значи дека би играл заедно со Стефан Ристовски и Аријан Адеми, кои пак би можеле да се вратат во македонската репрезентација. Македонскиот репрезентативец Езџан Елиовски е дел од клубот Ал Ахли, но повеќе од една година нема одиграна натпревар. Последниот меч за Ал Ахли, 32-годишникот го одигра на 8 ноември 2023 година, а Елиовски би можел да се врати во Турција, бидејќи неколку екипи покажуваат интерес за неговите услуги. Елиф Елмас би можел да се врати во Италија, во Фиорентина, која е во игра како можен клуб на македонскиот репрезентативец кој не добива голема минутажа во германски Лајпциг. За Елмас интерес има и од неколку турски екипи. Белгискиот тим Денејзе прогласи банкрот, а тоа значи дека повремениот македонски репрезентативец Ердон Даци ќе треба да бара нов клуб каде би ја продолжил кариерата. Во првата македонска фудбалска лига најактивен е Вардар со четири промовирани зимски засилувања, а најтрофејниот клуб е во потрага и Поголман, а во следните денови се очекуваат поактивен на трансфер пазарот да бидат и останатите прволигаши. Тиквеш веќе се поврзува со можни нови две зимски засилувања, откако претходно го претстави Арби Воша.